лопатката и машата и чукаме покрај куќата, бегајте, вика, гуштери, змии, денеска е еремија. Три пати се залитне околу куќата. Со маша и кација и бегајте, гуштери, змии, иде еремија, ќе ве исколе. Со тенекија и маша во рака, граѓаните уште од раните утрински часови го назначија празникот Еремија, продолжувајќи ја вековната традиција за бркањето на змиите и злите сили. Уште од времето на нивните баби и прабаби, обичајот се изведувал вечерта наспроти празникот, како и рано наутро пред изгреј сонце. По спроведувањето на обичајот, повозрасните граѓани веднаш потоа ги посетија црквите во Штип, запалија свеќа во чест на светиот Јеремија и се помолија за здравје, среќа и мир. Здравје, Господ да го дава на сите, што да кажам друго. Тоа е. Здравје, среќа. Е, па здравје, да нема змии да напад, тако. Нека, хајде. Здравје, среќа, се. По салата. Зелено. Граѓаните велат некогаш празникот го почитувале и младите, учејќи се од повозрасните. Денес, според нив, интересот кај помладите генерации е сѐ помал, а старите традиции полека се забораваат. Бабите са на нас кажували, оди ли са ние као деца у село. Ама тука сме сите куќа у куќа, ни се тропаме, ни ништо. И покрај тоа што традициите пополека исчезнуваат, дел од штипјани и годинава го зачуваа обичајот поврзан со светиот Јеремија. Со надеж дека старите вредности ќе продолжат да се пренесуваат на идните генерации, верниците велат дека ваквите